Пристапувањето во СЕПА подразбира исполнување на голем број на услови поврзани со извршувањето на плаќањата и испречувањето перење пари во овој контекст, кое што подразбира пренесување на голем број на директиви и регулативи на Европската Унија во националното законодавство. За таа цел во изминатиот период интензивно работевме на ова поле, што создаде основа да почнеме да ја презентираме нашата усогласеност со европското право пред институциите на Европската Унија, Европската комисија и Европскиот совет за плаќања во однос на исполнувањето на барањата за пристапување во СЕПА. Во изминатиот период подготвивме апликација во соработка со релевантните државни институции, која што во текот на април беше поднесена до Европската комисија за добивање на неформално мислење. По добивање на мислењето, кое што може да значи и потреба за евентуално согласување, дополнително согласување на нашето законодавство со барањето од законодавството во Европската Унија, апликацијата ќе биде формално поднесена до Европскиот совет за плаќања со цел нејзина оценка и одлучување во однос на нашето барање за пристапување во СЕПА областа.